Министерството за земјоделство преку софтвер ќе ги следи сите купопродажни трансакции на регистрираните откупувачи. Ова значи дека секој лиценциран откупувач што ќе откупува од земјоделците ќе мора на дневна основа да даде приказ колку откупува и по која цена. Ова ќе се прави за да се избегнат сите манипулации во врска со откупот, каже неодамна министерот за земјоделство Михаил Цветков. Дека и основниот проблем на земјоделците не само што да произведат, него и оно што ќе го продадат да ги парите да им бидат исплатени, односно да ги добијат парите без разлика на цената дали е висока и голема, така да во тој правец ние, јас повеќе пати кажуваме и сега во ова прилика ќе кажам дека ние веќе сме во изработка на едно софтверско решение каде што целокупното земјоделско производство ќе биде евидентирано, односно ќе биде внесено во една база на податоци, така да сите регистрирани откупувачи кои што некаде ги има околу 1000 во Македонија, ние ќе имаме дневна евиденција кој откупува, по колку откупува и дали парите, односно на земјоделците да им ги сплаќа средствата. Министерството планира да ги задолжи откупувачите да издаваат и банкарска гаранција, бидејќи се почести се реакциите на земјоделците заради ненавремена исплата на предадените количини зеленчук. Така да планираме да воведеме и некоја банкарска гаранција, каде што оние земјоделски стопанства, кои што, односно откупувачи, преработувачи, кои што нема да ги испакеат во врските према земјоделските стопанства, да преку банкарски гаранции наплаќаме и секако ние како Министерство, односно Државниот инспекторат за земјоделие, ќе има целосна информација да секоја она откупувач, преработувач, кој што нема да ги исполнува во врските према земјоделците, да му ја одземеме лиценцата. За да се избегнат манипулациите, Министерството лани воведе и неделни откупни цени, а две фирми од Струмичко заработија казни заради непочитување на овие законски одредби.